Конкурсот за упис на средношколци и годинава преамбициозен. Слободни места има за околу 30 проценти повеќе отколку завршени основци. Имено во 11-те средни училишта колку што ги има во регионот се планирани места за 3128 нови ученици во прва година, но бројот на полуматуранти е нешто над 2000. Конкретно во Делчево, според конкурсот, има 272 слободни места, а бројот на завршени матуранти е за повеќе од половина помал. Оваа година ние отприлика генерацијата што ни завршува, сега четврта година што се, е мал број на ученици, 63 ученика, тоа е една помала генерација. Е, сега, после толку години, исто така имаме прилив на многу мал број на ученици, 112 ученика се во двете осмолетки, така да очекуваме, ако биде секако што треба, сигурно од 80 до 100 ученика да бидат кај нас во нашето училиште. Но на ученици од Делчево и другите околни места се надеваат и средните стручни училишта, па сите се обидуваат да понудат колку е можно поатрактивни смерови. Адот на Делчево годинава му е прехрамбената струка. Берово се издвојува по шумарско-преработувачката, Виница и Кочани по сообраќајната, Македонска Каменица со рударско-преработувачката, а Пробиштип со така наречените лични услуги, односно подготовка за фризери и маникири. Штип се издвојува со електромашинската и угостителска струка, текстилно-кожарската и медицинската. Годинава останува и дилемата како уписите ќе се реализираат со оглед на безбедносните мерки поради коронавирусот. Начинот на кој што ќе се изврши, односно ќе се спроведе запишувањето на учениците, сѐ уште не можеме конкретно да го одредиме и зависи од моменталната состојба каква ќе биде со коронавирусот и насоките кои што ги очекуваме поконкретно да ги добиеме од МОН. Па очекуваме во најбргу време да видиме дали ќе се спроведува на стандардниот начин, со држење на растојание или пак некој вид на електронско пријавување. Оваа година уписите ќе се реализираат во еден уписен рок, но со три пријавувања. Првото е закажано за 16 и 17 јуни.